Откако започна со кампања за совесно и одговорно паркирање, Општина Радовиш, како и што и најави пред една седмица, пристапи кон уредување на паркинг простори. Станува збор за локација зад општинската и полициската зграда, која во наредниот период ќе биде адаптиран за паркирање на педесетина возила, со што општинските власти очекуваа средување на хаосот со паркирање во градот. Градоначалникот Ацо Ристов денеска изјави дека тоа е еден од приоритетите кои се наметнале по барање на граѓаните, пред се заради решавање на проблемот со паркинг места во Радовиш. Се наоѓаме на локацијата каде што еве остваруваме дел од програмата која што позиција не беше ветена во изборната кампања, меѓутоа потребите на граѓаните се динамични и ние мора да ги пратиме. Ова е локацијата на која што почнавме да градиме нов паркинг простор, на локација позади собрание и полициска станица на општина Радовиш. Овде ќе биде изграден нов функционален паркинг простор со 50 паркинг места. Просторот ќе биде јавен, за сите ќе можат да го користат, за да може да ослободиме дел од булеварскиот простор, каде до сега се вршеше неправилно паркирање. Општинските служби од минатата недела ја почнаа кампањата „Паркирај совесно и одговорно“ и флаери со ваква содржина се поставуваат на сите возила кои се непрописно паркирани во Радовиш, за да се подигне свеста кај учесниците во сообраќајот. Тогаш градоначалникот Ристов посочи дека стручните служби веќе прават анализи и проценка за да се воведе зонско паркирање во Радовиш. Минатата недела градоначалникот кажа дека овој проект ќе се најде пред Советот и доколку добие зелено светло во рок од 3 месеца, Радовиш ќе добие зонско паркирање.